годинава некои промени се случија во здравството на подобро ли ги почувствувавме или не баш? Задоволни ли сте вие од услугите? Па, не сум приметила некое подобрување. Сѐ исто. Зошто? Што... Па, не знам. Што не сте задоволни? Па исто, така. Исто е. Кога како га фати. Задоволни ли сте како функционира здравството годинава? Па да ти кажам, и овака и онака. Зошто? Па не сме како што треба. Па еве, брзо завршувам сите прегледи што сум ги вршил сега, некои прегледи. Сум ги вршил све брзо, експресно. Не сме многу задоволни, да ви кажам отворено. Ние сме од Струмица, сега дојдовме, не можеме да добиеме информации за пациенти. А маж толку е болен, а ниту можеме да го ѕирнеме. Нити знаеме што се случува. Синоќа е донесено од Струмица хитно со болничка кола. Треба да ни даде некоја информација, нели, убаво објаснувам у соба број 2, да ми дадат информација, викам, нели, а ми кажува дека не смее да дадат информација, не смееме да дадеме информација. Иначе луѓето што ги прашавме околу љубезни ни кажуваат. Супер, супер, супер. Зошто супер? Па сѐ е наредено како што треба, министерот ќе каже вака добро, онака. Како ќе кажеш, така. Не сум задоволен зашто чекаме по 5 сати, паркинзиве за ништо не ги бива, треба, колите се блокирани и тоа е тоа, не можам да зборам многу. Тоа е, не сме задоволни. Да не можеме да кажеме дека се астрономски понапреднати, но има некој напредок. Тоа до персоналот, а во глобала? Во глобала многу треба да се работи. Многу. Значи, посебно за што се однесува за апаратите, што се однесува за дијагностицирање и така натаму, многу треба да се работи. Не сум задоволен. Зошто? Затоа што да тргнеме од мој термин. Значи, закажуваш термин за хитна ситуација, после 4-5 дена, додека појдеш тамо, тебе ти поминало тоа. Идеш пред терминот, не те примат. Мораш да имаш мобилен телефон за да може некој да те прими од докторите. Компјутерот не вади упати такви какви што некој сака да ги прими тамо. Прилика тоа. Иначе, посебно од докторите сум задоволен. Од медицинскиот кадар, да. Мислам, не можеме да, тоа е нашето здравство. И немам ништо против тоа. Мислам, задоволен сум од докторите. Али од администрацијата, ми се чини дека ја уплескавме работата.